Ковид пандемијата со која светот живее повеќе од една година, го стави здравјето на прво место во секојдневното внимание на луѓето. Многумина одеднаш, како никогаш досега, се опседнаа со својот имунитет. Витамини и разни други суплементи се конзумираат на големо. Но колку во нормални услови граѓаните мислат на заштита на здравјето? Лекарите велат дека најголемата грешка е што се заборава на превентивата. Нагласуваат дека здрав човек треба да прави превентивни прегледи и анализи еднаш годишно, за на време да се откријат евентуални посериозни здравствени проблеми. Во просек и во глобала, барем еднаш еден здравствен осигуреник треба да направи лекарски преглед и пропратни, нели, помошни испитувања за да се следи неговата здравствена состојба, затоа што низ светот, па верувам и кај нас веќе статистиките тоа ќе го покажат, дека здравствена култура на ниво и чести прегледи оневозможуваат навлегување многу лесно во тешки болести кои што итекако, нели, чинат и на самото осигурување и на самото општество. Значи, барем еднаш годишно, тоа што е рутински преглед, да се отиде кај матичен лекар и паралелно со тоа, во делот луѓето што се во работен однос и законска обврска е еднаш во годината, нели, фирмите како такви да ги спроведуваат тие лекарски прегледи, така да на некој начин се овозможува континуитет во следење на здравствената состојба на здравата популација. Во превентивата се вклучени и матичните лекари кои имаат обврска да го следат здравјето на своите пациенти и на одреден временски период, согласно возраста, да ги упатуваат на проверки и анализи. Превентивните контроли подразбираат основни лабораториски испитувања на крвта со ниво на хемоглобин, шеќер, холестерол и слично, како и ЕКГ прегледи на срцето и мерење на крвен притисок.